Град со големина на Орев синоќа ја однесе курбан земјоделската мака во Пијанец. Наштети во овошните и градинарските култури се жалат земјоделците од Каменичко, но и делчевските села, Ветрен, Селник, Полето, Звегор, но штети има и кај земјоделските површини во населбата Милково, Брдово, Делчево. Опасно. Зрна имаше поголеми од Лешник, негаде во големин на Орев. Да. Негаде околу 15 минути, 20. И после сад време стоеше надвор, не можеше се стопи. Опасно. Страшен беше, многу вода дојде. И лом напри. Големи околни штети, и тутуни, и царевици, и боб, се. Најголеми штети сепак земјоделците очекуваат на вишните кои беа пред берба. Само комбинатот Трудине на собствените плантажи изброја штети кај 25% од насадите со вишни или најмалку до 40 тони оштетени вишни. Според сознанијата од Агенцијата за поттикнување на земјоделието, синоќешното невреме ќе предизвика сериозни штети кај овошните култури. Према првични сознанија дека тоа е во поголем обем, која негативно ќе се одрази на состојбата со земјоделските култури и ќе, за жал, ќе придонесе за намалување и на квалитетот и квантитетот на производството во земјоделието. Градот во комбинација со влажната година на овоштарите не им ветува плодна година. Спрема нашите согледувања, родот е солиден, што се однесува до количински, има солиден род, посебно кај сливите, но за квалитетот, сигурно дека ќе се одрази. До надлежните денеска немаше пријави за штети од земјоделците во Пијанец.